Има некои се обидуваат да ги едуцираат, другите без да се едуцираат, себеси. Тој тврди дека ги прави работите што ги прави заради Аллах. Оние кои го уништуваат местото кога им се случува нешто лошо, оние кои се изгубени во сопствената реалност. Не е ли време да се разбудиш? Оние кои мислат дека џините што ги гледаат се ангели, оние кои тврдат дека разговараат со ангели, оние кои се бунат против својот Господ и тврдат дека зборуваат со ангели, оние кои забораваат дека сите суштества се посебни и се сметаат себеси за супериорни во однос на другите, за да бидат среќни во животот. Оние кои не знаат како прво да бидат среќни со себе, не е ли време да се разбудиш? Оние кои не го ценат Аллах кој ве направил вредни, оние кои ги ценат оние кои мислат само на себе, оние кои го оставаат настрана блескаво убавото и ги ценат, оние кои мислат дека се убави, оние кои очекуваат помош од нештата и живите суштества, не е ли време да се разбудиш? Хо! Оние кои мислат дека џините што ги гледаат се ангели, оние кои тврдат дека разговараат со ангели, оние кои се бунат против својот Господ и тврдат дека зборуваат со ангели, оние кои забораваат дека сите суштества се посебни и се сметаат себеси за супериорни во однос на другите, за да бидат среќни во животот. Оние кои не го ценат Аллах кој ве направил вредни, оние кои ги ценат оние кои мислат само на себе, оние кои го оставаат настрана блескаво убавото и ги ценат, оние кои мислат дека се убави, оние кои очекуваат помош од нештата и живите суштества, не е ли време да се разбудиш? Види што ти кажува доблеста. Кога ќе ја споите науката со исламот, кога прв пат ќе си веруваш себеси и ќе се образуваш, кога ќе почнеш да уживаш во животот, кога ќе се обедините со една сила, едно срце, една цел, може ли да има некој посреќен од тебе?